Струмичките граѓански активисти ја привршуваат кампањата против отворање на рудникот Иловица, зашто во недела ќе се одржи референдум во општина Ново село. Иницијативата Спас за Струмица, Стоп за рудникот на смртта ги посетува населените места во општината и со трибини и средби со граѓаните. Се обидуваат да им ја пренесат нивната порака, зошто треба да излезат да гласаат против. Значи, единствено нешто што останува е да излезат и да го дадат својот глас, да го кажат своето мислење. Затоа што ова е вистински момент за тоа да се случи. Референдум на локално ниво особено многу ретко се случува, а особено за такви круцијални и важни прашања. Мислам дека народот е доволно освестен и ги има сите информации кои што треба да ги има за тоа колку всушност е штетен овој рудник, колку последици ќе останат, колку после илјадници години нема да може да се оправи ова природа, затоа што овој предел, овој земјоделски дел, ова плодна почва е создавана со милиони години. Кампања имаат и од компанијата Euromax. Нивни вработени овие денови се забележани во зачестени посети на Ново село и населените места. А активистите на Спас за Струмица обвинуваат дека ги убедуваат граѓаните да го поддржат отварањето на рудникот, ветувајќи им вработување и развој на локалната економија. Од Euromax не ги коментираат ваквите обвинувања, но нивната активност е забележливо зголемена и на социјалните мрежи. Во меѓувреме, градоначалникот на Ново село повика за масовно гласање во недела. Право на гласање на референдумот имаат граѓаните кои имаат избирачко право и се запишени во избирачкиот список и се изјаснуваат со непосредно и тајно гласање. За секое прашање се гласа на посебно гласачко ливче. Како ваш сограѓанин и градоначалник, ве повикувам масовно да одговориме и излеземе на референдумското изјаснување во недела. Референдум за рудникот Иловица пред 2 недели се одржа и во Босилово. Тамошниот референдум не успеа бидејќи не излегоа доволен број гласачи.